Почитувани карпошанки и карпошани, чести задоволство да се големи, но одговорноста е огромна да бидам кандидат за градоначалник на Обштина Карпош. Роден и израснат низ Карпош, низ виорот на времето, низ предизвиците и можностите, Карпош ме следи, а јас не го напуштам. Карпош, символот на подземјотресно Скопје, на солидарноста, заедништвото и хуманоста, е повторно исправен пред предизвикот сите граѓани на Карпош да ја видат Обштината со хуман и плански урбанистички развој, кој го штити јавниот интерес, ја почитува приватната собственост и придонесува за економскиот развој. Карпош ќе стане општина со најголем процент на зелени површини, неверојатно чиста, наклонета за велосипедите и организирана за автомобилистите. Карпош го живееш во младоста, но не го напушташ ни во староста. Визијата за Млечени делфина, за лептокарија и Карпош 1, 2 и 3, и за паркот во Карпош 4, за влаја крај Бардар, за планската урбанизација во Злопитјани и Бардовци, за романтичното Тафталиже, преку Козле, кон Трнодол и Жданец, можеме заеднички да ја оствариме, кога на 12-ката победа ќе дадеме. Оти животот не е само она што ни се случува дока го кроиме, туку и кога за него се бориме. 12-ка за Карпош не е доброто за Карпош. Во мојот живот имам водено многу надпревари, но најважните скоро секогаш сум ги победувал. Така ќе биде и овој пат во Карпош. Во мојот тим, најдобриот играч секогаш го носел дресот со број 12. Тука дресот со број 12 ќе го носи Душко Весковски за сигурна победа на Карпош. Со најдобриот тренер во државата, до најдоброто за Карпош.